Човекот кој се торпедираше во политичката вселена благодарејќи му на идеолошко-политичкиот концепт на етапно, ама драматично затопување на народот, држејќи го закопан пред малите екрани со сендвич пропаганда, меѓу два реда турски сапуници и српски певаљки, на својот грб ја почувствува креираната апатија. Сакам да им порачам на сите граѓани, дека ако сметаат, и ако планираат со седење дома и гледање телевизија, дека некој друг ќе им одбрани државата. Двабоко се во заблуда. Изгледа дека не се граѓаните, туку токму тие се задлабочени во плитката заблуда дека својата огромна страст за моќ и за власт ќе може да ја замаскираат со наводна загроза на државните и националните, а не на личните интереси. Таквата демонстрација на крајна себичност, чија единствена цел е да се запали жарчето од кое потоа треба да гори и сувото и суровото, веќе не поминува. Таа е прочитана и од македонците, и од албанците. Во тие бомби кои што се објавија, многу малку се зборуваше за некој македонски или албански идентитет. Во бомбите се зборуваше за криминал, за висок степен на криминал, кој што се сака да се покрие со тези, со разни тези, значи во врска со македонскиот идентитет или албанскиот идентитет, меѓуетнички тензии, значи ова не беше етничка криза, ова беше криза на институциите на Република Македонија. Затоа колкава е ерозијата на државата за која тие се подготвени да војуваат за незиниот идентитет и име, не само дома во регионот, туку дури и во Јужна Америка. На едноставен начин и со типични примери, сведочат едни од незините најголеми апологети, од Скопје и од Брисел, признавајќи го тоталниот колапс на системот на кој кумуваат, баш тие, најсилните чувари на македонизмот. Славните дипломати на външни политики во свет, која земја поставена буквално така на да видите. Не е така, Бобан, извини, молите, нашиот амбасадор во Бразил даде инструкции како македонците да се однесуваат за време на карневалот. Не така, само тоа, него, јас само го чекам моментот кога достојно ќе представа Македонија самиот на карневалот обличен во некоја најнова интервју. Ја мислам тоа би било историски миг, замисли цел свет на CNN ке биде. Македонскиот амбасадор качен на некоја шипка танцува заедно со младите од светот. Оваа комплетна институционална немарност и недугавост која ја евидентира шарената лага за светската идентитетска битка, за белјата да биде поголема, се обидуваат да ја покријат разноразни невладени тврдокорни чкрабачи на прогласи и манифести, кои својата слава ја стекнуваат посветувајќи им го едно од своите назначени дела, на ликови од историјата, од кои сега бегаат како чума. Македонски манифест ги повикува сите граѓани на Македонија. Македонски манифест ги повикува сите граѓани на Македонија. Тито, тито, да се ме познаме, но на тито, тито. Оние пак што се растени под модерниот бајрак, во истиот глорифицирачки стил, за да преживеат во медиумскиот мрак, мора да креираат представа дека до толку сме развиени што интересот на странците за мапа или за туристичка брошура е рамен на инвестиција во изградба на хотел. И тоа, па и не баш во Македонија. Странците заинтересирани за купување на недвижност и инвестирање во туризмот. Особено Охридската ривиера во последните неколку години стана привлечно место за луѓето од целиот свет. Тие сакаат да купуваат имоти. Замислете, од Бразил луѓе ми кажуваат да го видат Михаил Архангел манастирот или Рилски, читаат за Кирил и Методи и веќе доаѓаат и купуваат брошури. Од секој град, од секоја држава, они земаат по една книга. И на крајот, во одбрана на интегритетот, јазикот, името на Сорос и на се и се што. Во недостиг на првот имецо Тамди, неговата резерва од клупата. Јас препорачувам од сега секој наш јавните настапи на политичарите да бидат на три јазика. Ако ми дозволите, повелете. А во исто време на македонските политички партии, каде што членуваат огромен број на македонци, да им искажам сочувство за нивната инфатибилност. Детинестата поклоност кон власта не се надминува со употреба на фрази кои преведени на кој било јазик не значат ама баш ништо. Затоа е потребна зрелост. За почеток, демократска.